Како иде? Јас на овој свет дојдов во 1882 година. Бев четврто дете по ред. Бидејќи најмногу ме сакаше баба ми Деспина, јас и се одложив, што ја овековечив во првиот документарен филм. На него работевме со брат ми Јанаки, по него сценарио. Татко ми Димитрија ми всади љубов кон непознатото. А брат ми, како постар и учен по европските метрополи, ме прифати. Од тогаш започнува нашиот фотокинематографски тандем, кој траеше повеќе од 30 години. Да. 30, повеќе од 30 години. Thank you.
Добро, сега внимателно. Първо трябва да го направим разтвор. Разтворът го направи. А века си го направи. Да. Браво. Епа, денеска ќе почнеме со подебелата хартија, а после ќе работиме со потенката. Сега земи го оној повисокиот, е така, подлабок и поголем сам. Така. Така. Сега стави го растворот. Добро. Ајде сега. Почнете. Ето, ајде. Што? Ми е страв да не расипам нешто. Ајде да расипеш, тоа не е ништо. Никој учен не се роди. Што повеќе експериментираш, тоа по-добро. Барем во нашава професија. Тоа треба да го знаеш. Е, треба да го знам. А и јас тоа што ти го кажувам, читам од книгава. А ти тоа подобро го работиш дури од овие што ја напишале, знаеш? Е, сега ми испофали ти. Ајде да видиме. Така. Што велиш? Добро е. И мене ми се допаѓа. На вистина. Добро е. Браво, Нитоне, браво. А сега да привршуваме, оти мене овде ми застуде, а и мраков ме притиска. Денот, ноќ го правиме, брате. А и треба чаре да најдеме за ова. Чаре сега за сега, брате, нема. Се плашам да не се поболи некој од нас, брате. Не ме гаде за тоа. Добро, тогаш, ајде, подај ми го палтото. Јас да одам, оти имам и друга работа. Така, оди ти, одмори се, а јас ќе поработам уште малку. Така, ти па не мора да брзаш. Крепи си ја душата. Работа имало и ќе има. А ова, гледај да го направиш малку подобро до напредходното. Умееш ти, знам јас. А? Ајде. Милтоне, добра вечер, Чурбаджи Коста. За добар и редовен гостин секогаш има место, повели. Благодарам. Слушам, сте имали некакви проблеми со... А, ништо особено. Обична контрола. Никој арно не ти мисли денес. Така е, оде секој втори шпион. А што можам јас да чувам во она моја мала одејче? Хартија, раствор, филмови, фотоапарати, толку. Така е, Милтоне, така е. Ке се напиеш нешто? Чаша вино. Нема да ти сметам, ако седам со те. Само повери. Зарно зубов. На здравје. Полај му на Господа, до кога ќе биде вака место. Е, Чурбаджи Коста, и луѓето ти се како времето променливи. Само не знаеш дали ќе се променат на арно или на лошо.
Страшиш ли? Не го гледам, брат, ти е начин. А, то е отсуте на по-дълго време. Во Париж? Рече ке свати до Лондон. Само кай да е, да не ја треба да бъде. Работава маслава, добро ти оди. А и луѓе му сакаат да се фотографираат. Сакаат да бидат вечни. Не е тоа случајно, Чорбаджи Коста. Фотографијата ти е своевидна уметност. Треба да знаеш како да го наместиш муштеријата, не само да го седнеш пред апаратот и сликај. Така е тоа. Ве барам цел ден. Докторе, седнете. Поведете, докторе. Денес сум толку возбуден, што и јас како лекар не можам да се смирам. Што така? А, ми се наполни душата кога чув за наградата што сте ја добиле со Јанаки во Букурешт за најдобра фотографија. Е, докторе, добрата фотографија нема граници. Ова треба да се прослави. Ајде, погледнете, докторе. Нема да ви преци ако вечерва јас ве почестам. Никако. За најдобрата фотографија. На здравје. За најдобрата фотографија. Thank you.
Милтон! Милтон! Що е, бре, Стрико Никола? Що се случило? С Белки Кенезар. А, слушай, пред малко дойде един човек в ателието и ми рече дека бил от романски, от конзулат. Така? И ми го даде ова. И още рече, алао да му е на Милтона. Господ така? Ги наградува вредните. А не си требало веднъж да ме бараш, Стрико Никола? Това не е толкова итно. Не е итно, ама заарно е, Белки, а? За най-арно. И що вели? Награда! Награда? Те честам. Господинът е фотограф? Молам? Господинът е фотограф? Да, да. Фотограф. Просто се занесов в малините, па така и не ме забележав. Што има овде? Каде? Овде. А ова? Е, тоа е камера. Камера за снимање. За неа имам дозвола на моје име. Еве, повелете. Ве молам, внимателно со мене, ве молам. Ие гюннар, бе, ефенде. Тешикир, ефенди, тешикир. Тешикир, еверем. Thank you.
сега. Чу, гел, не би чим инсан олдуну анлаямадым валла. Гелуриши, гелуриши, не япалам бе. Не япалам. Добре, добре. Добре, добре. Ба, какъв? Добре, добре, малко изгорен от патът. Допат, допат. Здраво живот, добре, добре. Чутим, сполаймо на Господ. Е, па, брате, како оди работа, а? Сполаймо на Бога, добро. Памтиш фотографијата што ја пратихме во Романија на конкурсот? Која? Она со бебето и мајка. А, е, доби, и... доби златна медаља. А, Илија, а, Илија. Да се множам. Да се множам, да се множам, Стрико Никола. Так. Вас ме изразувавте, на истина сум пресрекен сум. Е, па, нашата работа е таква. Старото време да го зачуваме, а новото. Е, тоа само ке си дојде. Стрико Никола, ајде, земи го ова комиче. А ја слова, па, па добиме малку да се помориме. Джамал! Джамал, Джамо! Buyurunuz efendim. Manaki kardeşlerin sadıklığını hiç denediniz mi? Evet efendim, onların dükkanında, yani fotoğraf atölyesinde hiçbir şey, şey görmedik. Peki, işte buradan yanında İstanbul'dan baş polis subayı Apostol Bazdağ'ın da dilekçesi var. Uzak akrabalarından biridir. Evet. Peki, bu müsaadeyi imzalayacağım. Ama her şeye rağmen gözlerinizi yine açık tutmalısınız. Dört göz dikkatli olmalısınız. Hele Sultan'ı kameraya çektikleri zaman çok dikkatli olmalısınız. Siz merak etmeyin efendim. Hadi güle güle. Ovdje je Beček, a jedino na ovije
елементи тук се прави, тук не се прави. Да. Се допага, не ли? Да. Милтоне, Милтоне. Що? Веке 7 години съм въбитела, а носталгията не ме напуща. И ти како жена му на австрийският конзул, щом ти я прифати нервозата и страста, го явнула конят и правец тумбе кафе. Не, аз това се ме разбирам. Убавините на Виена и штурмовите рацери не се забораваат така лесно. Яни, мораме добро да се подготвиме за Восул. Да, тоа си, секако се. Има много народ, а ние мораме работата да си ја завршиме како што треба. Така е, така е, така е, нито не. Само те молам да внимаваш добро на камерата. А и ке ти треба помош. Деве, Стрико Никола, деве, Стрико Никола. Можеше барем да чукнеш, може нещо да ни разсипеш. Простете, деца, простете, бе, старо. Стрико Никола, го дузди са ли Дуќанот? Да, вред си е Дуќанот, арен си е Дуќанот. Јанаки, помощникот на шефкет бе. Къде е на Арно? Нека имам предчувство дека кај нас ке звони. Буйрум, ефенди Джево. Мераба. Мераба. Буйрум, седни. Буйрум, буйрум, буйрум. За кое е добро, а? А, бре, кирата ми в дом, бре. Шо звезда ќе имаше? Стела. Ништо. Стрико Никола, оди донеси два чая. Ајде сега, Буйрум, ефенди Джево, јас тебе да те сликам. Не сум дојден за тоа. Ама, ајде ти се... Едно, само уште тебе те немам сликано во градот. Фала. А, не. Јас те честам? Не, не. Ама јас те честам, ајде Буйрум да виш како ќе изгледаш. Ајде Буйрум, повели качи се овде. Едно кадро ќе сликуваме, убаво ќе направиме. Е, така. Така, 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 така. Ајде. Убаво ме е тоа, е, така. Само уште фесот да го накривиме. Накривиме. Така. Ти само седи. Убаво да изгледам. Така. Е, ефенди Джемо, како што ти реков, така, намести се. Е, така. Отвори ги очите, така. Отвори ги очите. Машната глава намести ја, така. Е, внимавај сега, јас кога ќе сликам, ти овде ќе гледаш. Е, така. Е, така, убаво си се наместил. Внимавај сега. Готово. Бак. Машала, чопки за ти реков. Види, шо убави ме, бе. Ти реков, ја не боли? Не боли, не ли? Шефкет, од шефкет Бео. А, за мене? За тебе. Само... А, знам, знам што. Султанот. Така. Да искочи убаво. А, ич гајле. Султане. Ич гајле, немај ти за тоа. Ефенди Джемо, ајде, полека, полека. Е, полека, така. Thank you.
кај турчино? Замина стрикори. Крши глава. Ами, за кого? Ами, за кого го носам ово? За мене и за тебе. Седна ти одмори малку. Ајде така. Стави го. И како помени? Ами, така. Убо. Убо беше? Туку, ајде, ние поедно чајче да се се напиеме. Рад да чиним. Што премалку го видовте, беа кадри од посетата на султан Решат на Битола. Него претходно го снимивме во Солун. Секвенците ги снимавме со камера 300. Брат ми Јана Хекуј. Бог да му душа. Е? Таков ти е живот. Едно стела порано, друга подошто гасно. Ете, ете, меморијата. Индигото на меморијата ми избреде. Избе? Не се сеќа. Не се сеќа на повеќе.